ординација. После 5 месеци пауза од последната премиера на Солза и Смеа и турнејата во Австралија, оваа екипа ќе ве насмее со најновата премиера Викендов во Центарот за култура. Еве, после представата кој успешно помина летово, љубовта во позиција, еве во декември, ете, се вративме од турнејата и одма се фативме за работот и лекот ни е работата и Солза и Смеа ја припрема најновата премиера, Ординација. Тоа е еден познат, од еден многу познат српски автор Слободан Симич, кој преводот го направивме ние, Солза и Смеа, поточно Валентина Кожовска и Кумбата, кој му сум многу благодарен. Значи, овој текст го планиравме да го работиме уште многу одамно, но ете, дојде денот да го сработиме. Многу интересна представа, така да речем комедија, која што убо кажува и во рекламата, и на пропагандија материјал, дека приказна за македонското здравство, буквално тоа што се случува по нашите амбуланти, по нашите болници, се случува и тука. И сакам да кажам, тоа е еден наш мала критика кон нашето здравство, се надевам дека ќе биде се кој што треба. И овој пат се работи за комедија. Докторот, кој е главниот доктор во ординацијата, тој е некој од новите покомпонираните бизнисмени, му го запленуваат камионот на граница, а во меѓувреме во ординацијата доаѓа мајсторот Мичо, кој е автомеханичар, кој што му ја поправа колата на докторот, и бидејќи тој треба да замени, и се ги менуваат улогите. Мајсторот станува доктор, а докторот станува мајстор, за да излези од ординацијата, и тука се случуваат многу работи, кои што доволно откривам, за да биде интересно кога ќе дојдат луѓето да ја видат представата. Па ги поканувам сите кои што го обожават, така да кажам, и кои што го сакат хуморот на Солза и Смеа, да дојдат и да поуживат во затоплената сала во Центарот за култура. Во представата играат Александар Димитровски, Никола Тргачевски, Кумба, Валентина Кожовска, Симона Коруновска, Димитар Михајловски, Александра Богдановска, Ангела Петровска. Па јас го играм ликот на автомеханичарот Мичо, кој подоцна, нели, треба да остани во амбулантата, во ординацијата, и да го заменува докторо. И навистина интересен лик. Имав малку потешкоти дури го работевме, затоа што ликот треба да игра доктор кој воопшто не знае да биде доктор, кој се разбира единствено во коли, во автомобилски делови. Така да, мислам дека баш, ете, тоа е главен акцент во представата, и мислам дека на тоа најмногу публика да ќе се смеи. Еден интересен начин да се биде доктор. Премиерата на Ординација е на 9 декември, а првата реприза на 11 во Центарот за култура со почеток од 20 часот. Најновата комедија на Солза и Смеа. На 9 и 11 декември во Центарот за култура со почеток во 20 часот. Приказна за нашето здравство.